За првото невреме, кое што беше на ден 24.6.2019 година, го опфати областа околу населеното место Каналтрци и околните населени места, се однесува на површина од 642 хектари со процената вредност на околу 74 милиони денари. И за второто невреме, кое што беше во период од 4.7.2019 година, на подрачјето на населено место Тополчани и околните села, на површина од 76 хектари со процената вредност од 6 милиони денари. Знаете дека Советот на општина Прилеп е надлежен да изготви извештај кој што е пропратен до второстепената владина комисија, која што во наредна седница треба да го усвои овој збирен извештај и да изврши обештетување на жителите кои што беа опфатени со ова невреме. На денешната седница на Советот на општина Прилеп, на втората точка, беше усвоена, донесена одлука за формирање на продолжен престој за ученици од прво до пето одделение во Основното општинско училиште Добро Јовановски Прилеп. Тоа се однесува на, оваа одлука донесовме на барање на родителите, на учениците, се со цел да им излеземе во пресрет и на учениците и на родителите од овој реон кој што го опфаќа Општинското основно училиште Добро Јовановски, се со една цел да му излеземе во пресрет, да му помогнеме во згрижувањето на учениците од прво до пето одделение.